Уапсен на паѓачот на Тодоров, дедото на Тамара пукаше кон екс-министерот за здравство. Заев влезе во владата, ќе проверува дали има систем за прислушување. Кој е Зоран Заев, од градоначалник на Струмица до Илинденска број 2? Со 64 гласа за укинато екстерното, локалните одложени за октомври. Добро вечер, гледате информативен магазин на ТВ21. Во исчекување на примопредавањето на функцијата министер за здравство се случи тежок инцидент. 60-годишниот Никола С. испука два куршуми кон досегашниот министер за здравство Никола Тодоров. Според информациите, осомничениот е дедо на 9-годишната Тамара, која почина чекајќи одобрување на средства од Фондо за здравство за лекување во странство. Деталите од прилогот на колешката Мирадија Хасан. Инцидентот се случи среде бел ден пред влезот на Министерството за здравство, неколку минути по формалното примопредавање на министерската функција. Персоналот на Министерството пред влезот очекаше новиот шеф Арман Таравари, а заедно со него пристигнува до сегашниот министер Никола Тодоров. Но пред да заврши официалната церемонија, Тодоров го пречека 60-годишниот Љупчо С. од Велес. Тој осумничени од дека пукал со пиштол кон екс-министерот Тодоров. Откако се слушнаа стрелите, вработените во Министерството во паника сакаа да напуштат зградата. Според информациите, Тодоров не е повреден, куршумите завршиле во кровот на зградата, додека Тодоров поминал без повреди благодарение на неговата брза реакција. Брзо реагирало и неговото обезбедување, веднаш го совладале напаѓачот кој потоа бил приведен во полициската станица Мејков. Откако осумничениот беше приведен во полициската станица и беше на распит во обвинителство, рекол дека нападот го извршил од лични мотиви. Љупчо С. е дедо на малата Тамара која почина пред 2 години. Малата Тамара чекаше одобрување на средства за лекување во странство поради тежок деформитет на работниот столб. Веднаш потоа беа организирани и протести на кои се бараше оставка од тогашниот министер Никола Тодоров. Ке разговарам со фондот за здравствено осигурување кој што е надлежна институција да постапува овакви ситуации и сигурен сум дека ќе најдеме решение. Јас навистина сочувствувам со секој оној на кој што му е потребна здравствена интервенција и нема да дозволам ниту еден граѓанин на државата кога има потреба здравствена интервенција таа да не ја добие поради било каква административна или било каква друга процедура. Така да сигурен сум дека ќе најдеме начин позитивно да се заврши оваа работа. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ги обвини новиот премиер Зоран Заев, СДСМ, дел од невладините организации, дел од новинарската фела, како директни потекнувачи на нападот врз поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Според Груевски се работи за свиреп, недвосмислен и планиран обид за атентат. Инаку нападот врз Тодоров го осуди и премиерот Заев, кој истакна дека тоа е недозволиво дури да се помисли, а не пак да се изврши таква работа. Осуда за случајот пристигна и од министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој ги повика граѓаните да не ја земаат правдата во свои раце. Спасовски смета дека тоа се должи на нивната загубена доверба во институциите и правниот систем. Овој обид за убиство не дојде ниту случајно, ниту без подготовка на атмосфера за тоа. СДСМ, Зоран Заев, куп невладени организации, финансирани од Соросовите инсталации, шарената платеничка револуција, цели 3 години градат атмосфера за ова денес да се случи. И се со единствена цел, СДСМ да дојде на власт, Зоран Заев да стане премиер, ВМРО-ДПМНЕ да се испрати во опозиција и поможност да се уништи. Јас го осудувам ваквиот начин, не ги знам деталите. Оливер Спасовски ме информираше дека се работи за некое физичко лице кое што директно со пиштол посегнало. Не знаеме детали околу самиот настан, но го осудувам целосно начинот, како да го кажам со други зборови, недозволивото нешто дури да се помисли, а не па да се изврши ваква работа. Изразувам загриженост
и најостро го судувам денешниот инцидент во кој со огнено оружје беше нападнат поранешниот министер за здравство и поранешен пратеник Никола Тодоров. Без оглед на мотивите, огорченоста и причините за ваквиот напад, правото на живот на секој граѓанин е неприкосновено право. Нема повеќе екстерно. Со 64 гласа за на попладневната седница собранието го изгласа предлог законот за укинување на екстерното тестирање. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ не беа присутни во собраниската сала. Денеска по скратена постапка измени претрпе и законот за локални избори. Тие ќе се одржат во првата половина на октомври. Со 64 гласа за ниту еден против или воздржан, собранието го укина екстерното тестирање. Предлог измените на законите за основно и средно образование утринава влегоа во скратена собраниска процедура. Откако ги поминаа комисиите се најдоа на пленарка. Чест ми е што денеска првите закони кои ги поднесува новото парламентарно мнозинство се однесуваат на укинување на една лоша реформа која се вика екстерно тестирање. Постојат многу аргументи кои што се во прилог на тоа дека ова тестирање треба да се укине. Значи, имаме неправедна позиција за различни предмети. Некои предмети се оценуваат комисиски со портфолија, некои преку она електронско тестирање. Понатаму не е соодветно за природните науки каде што имаме практична работа и вежби, исто така за општествените науки каде што треба да развиваме вербална флуентност, можности за јавна дебата и така натаму. Укинувањето на екстерното го поддржа и дел од пратениците на БЕСА. Како што им ја дадовме зборот на албанците дека ќе се укине екстерното тестирање и со помошта на другите пратеници денес отфрламе еден отпад кој остана од владењето ВМРО-ДУИ. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ не беа присутни во пленарната сала. Предходно се изјаснија дека се против укинување на екстерното. Единствено се појави Владимир Ѓорчев, кој рече дека неговите сопартијци денеска нема да учествуваат во работата на собранието, поради како што рече обидот за убиство на Никола Тодоров. Овој парламент и ово парламентарно мнозинство, иако пред 2 часа имавме обид за убиство со огнено оружје и со куршуми, врз наш колега, подпредседател на владата до синоќа, одлучи да работи. Новата министерка за образование од владата на Зоран Заев Рената Тренеска-Дескоска утринава се всели во кабинетот. Освен укинување на екстерното, Дескоска најави стопирање и на други образовни реформи. Низиниот предходник Пиштар Лјутвиу најави дека ќе стои на располагање. Тоа се три закони кои што ќе ги ослободат децата од екстерното тестирање, но исто така и наставниците од беспредметната обврска која што ја има досега. Сигурно дека јас ќе стојам на расположение за секоја работа, за секоја консултација, за да имаме континуитет на овој голем ресор. Суланските измени екстерно полага ученици од 6 одделение до 4 година средно, а беше предвидено оценката да не влијае на средниот успех и да биде впишана во додаток од свидетелството. Поскратена постапка измени претрпе и изборниот законник, со што се предлага изборот на членовите на советите и на градоначалниците да се одржат во првата половина на октомври. А новоизбраниот премиер Зоран Заев влезе во владата. Новинарските екипи денес има можност да ја снимаат натрешноста на зградата, што не беше случај во изминатите неколку години. Заев најави дека безбедносните служби ќе проверат дали во просториите во зградата на владата има поставено систем за прислушување и тајно снимање. Зоран Заев ги направи првите премиерски чекори во владината зграда. Во ходниците по кои една деценија одеше Никола Груевски, година дена по него и Емил Димитриев, сега ќе чекори лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. 30 минути по 12 часот во зградата на Илинденска број 2 влезе ново избраниот премиер на Република Македонија Зоран Заев. Тој пристигна тука да ја прими функцијата нов председател на владата на Република Македонија, која што повеќе од една година беше во рацете на Емил Димитриев. Новинарските екипи денеска имаа можност да ја снимат внатрешноста на владината зграда, нешто што во минатите години не беше случај. Иако беше правена по вкусот на Никола Груевски, сепак во неа сега влегува Зоран Заев и неговите министри.
Во еден од ходниците има ѕид кој е резервиран за портретите на сите досегашни премиери од осамостојувањето. Тука се Никола Клјусев, Владо Бучковски, Хари Костов, Груевски Димитриев, а не е изоставен ниту портретот на Бранко Црвенковски. Примо предавањето на функцијата се одржа во кабинетот на председателот на владата, просторија на која Заев вети дека безбедносните служби ќе направат целосна проверка дали во неа има поставено систем за прислушување и тајно снимање. Имам намера да бидам комплетно транспарентен, немам што да кријам, но секако ова е приватна просторија, меѓу другото покрај професионална, каде што верувам дека не би требало да постојат вакви работи, иако минатото покаже дека се е можно. Република Македонија. Освен примо предавањето на премиерската функција во владата се одржа уште две вакви свечености, примо предавање на вице-премиерските позиции за економија и спроведување на Охридскиот договор. Кочан Гјушев ја наследи фотелјата на Владимир Пешевски, додека Хазби лика на Фестим Халили. Во текот на овој период бевме насочени кон реализација на проекти кои беа дел од програмата на владата и изградба на еднакво општество за сите во духот на Охридскиот рамковен договор. Веш пресој, че дот ваш дојм матутје, метањетен динамик, те прокуштимит, напун, ндаса мечелиме стратегике порт реформуву, джидо джо че кашку кеч дери масот. Првиот човек на извршната власт заедно со неговиот владен кабинет утрово беше и во Вила Водно на покана на председателот на државата Ѓорги Иванов. Ова беше прва работна средба на председателот со новиот владен состав, чии членови синоќа дадоа свечена заклетва во собранието. Иванов му честиташе на Заев и му посака успешна работа во новата влада. А каков е политичкиот пат на новиот премиер? Зоран Заев по многу политички битки е избран за премиер, поразувајќи го неговиот опонент Никола Груевски, кој 11 години беше на власт. 43-годишниот економист од Струмица за прв пат влезе во политиката како пратеник во 2003 година, за по 14 години да стигне и до врвот на СДСМ. Месеци пред предстојните локални избори. Од локален бизнисмен Зоран Заев влиза во локалната политика со партиска книжка на СДСМ. 43-годишниот економист за прв пат во политиката влиза како народен избраник од редовите на социјалдемократите на изборите во 2003 година, а две години подоцна беше избран за градоначалник на Општина Струмица. По неговото прогласување за најдобар градоначалник од страна на Европскиот совет во 2007-2008 година, тој се соочи со така наречената афера Глобал, во која беше осумничен дека на незаконски начин заработил милион евра од изградба на трговскиот центар со истото име во Струмица преку јавно-приватно партнерство. Но по 6-дневен притвор тој беше амнестиран од страна на тогашниот председател Бранко Црвенковски, оценувајќи дека станува збор за политичка замка. Во тој период Заев беше под председател на СДСМ, а летото 2013 година е избран за председател на партијата, паралелно извршувајќи и функцијата градоначалник на Струмица. Заев во текот на овој период како лидер на СДСМ се соочи со пораз на изборните циклуси од страна на Никола Груевски. Тој за краток временски период донесе нови политички фигури во својата партија. Политичкиот протагонизам на Заев се зголеми на почетокот на 2015 година кога ги објави прислушуваните материјали. Тој тогаш истакна дека тајната служба прислушувала 20.000 граѓани и тоа без наредба од судот. По објавувањето на бомбите Заев беше политичар кој ги таргетираше и албанците, а ова се докажа на протестите на 25 мај 2015 година, каде што и илјадници граѓани протестираа пред владата. Заев успеа да ги отвори партиските врати за јавни албански личности, вклучувајќи ги во највисоките партиски органи со цел да добие гласови од албанците. Затоа на декемвриските избори во 2016 година се да само успеа да добие солиден број на албански гласови. Но овие избори се да само беше близко до ВМРО-ДПМН, со разлика од две пратеннички места. Неуспешните преговори помеѓу ВМРО-ДПМН како политичка партија која имаше најмногу гласови на изборите да формира влада, му го отвори патот на Зоран Заев да преговара со албанските партии за формирање на влада. Пречка за доделување на мандатот беше председателот Иванов, кој побара гаранција од лидерот на социјалдемократите за да му го додали мандатот. Гаранција која требаше да гарантира дека нема да се доведе во опасност унитарноста на Македонија од заедничката декларација на албанските партии. Но Заев успеа да ја прати ВМРО-ДПМН во опозиција. Во неговата животна кариера тој е познат и по неговите успеси во сферата на приватниот семеен бизнис во Струмица, каде живее со неговото семејство, сопругата Зорица и двете деца Александра и Душко.
Меѓународните представници кои помогнаа во политичкиот процес го поздравија формирањето на новата влада. Американскиот State Department испрати честитки до новиот премиер Зоран Заев и парламентарното мнозинство. Те истакнаа дека се го очекуваат од Македонија реформи во сите области. Во меѓувреме, високата представничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан со заедничко соопштение го поздравија изборот на новата влада на Македонија. Тие порачаа дека новата влада треба да подготви заедничка програма со реформска агенда која ќе биде за доброто на државата. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг соопшти дека утрово имал телефонски разговор со новоизбраниот премиер на Македонија Зоран Заев и дека упатил честитки за изборот на новиот владин кабинет. Меѓународните представници меѓу другото нагласија дека ќе соработуваат со новата влада и дека ќе помогнат во процесот за исполнување на евроатланските аспирации. А примопредавањето на министерските функции во другите министерства помина вообичаено. Како се одвиваа церемониите во некои министерства, дознајте од прилогот кој следува. Гардата ги прави последните подготовки за пречек на новата министерка за одбрана Радмила Шекеринска. Досегашниот министер Зоран Јолевски церемонијално ја предаде должноста на министерката за одбрана. Шекеринска рече дека нема да дозволи скинати униформи и доцнење на платите во армијата. Мојата работна кариера ја почнував и како асистент на Воената академија во Скопје. И точно се сеќавам на зборовите кои беа напишани на ѕидот. Чест, служба, татковина. Начело на Министерството за внатрешни работи се враќа Оливер Спасовски, а Гимнохију му го предаде министерското место, кое го доби веднаш по завршување на декемвриските избори, како што беше предвидено со пржинскиот договор. Нухију му рече на Спасовски дека го чека макотрпна работа, дека многу работи треба да се средат, а новиот прв човек на МВР изрази жалење дека за време на министерувањето на Нухију се случаа насилства и немили настани. Доскорешниот шеф на дипломатијата Никола Поповски го пречека Никола Димитров посакувајќи му успешна работа. Не сакам да се вртам назад, сакам да се вртам напред. Ова е Министерство за надворешни работи на Република Македонија. Не е на една или на друга партија. Драган Тевдовски застана на чело на Министерството за финансии. Професорот и експерт за финансии ќе раководи со ова министерство. Тој беше причекан од предходниот Кирил Миновски, кој што на оваа функција беше една година по повлекувањето на Зоран Ставревски. Љупчо Николовски во Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство ја наследи функцијата од Михаил Цветков. Николовски вети дека ќе ги подржи земјоделците. Не се плашам од обврските и одговорноста што ќе имам, изјави новиот министер за животна средина и просторно планирање Садула Дураку. Да сделаш министер. Да те изберат за министер не е привилегија, туку одговорност, имајќи предвид дека во Македонија има многу еколошки проблеми. И во Министерството за информатичко општество и администрација се заврши процедурата на примопредавање на функцијата, каде министерот Дамјан Манчевски седна на столчето на досегашната министерка Марта Томовска-Арсовска. Малку поразлично се одвиваше примопредавањето на министерската функција во Министерството за култура, каде во текот на церемонијата кога министерката во заменување Елизабета Канчевска-Милецка му ја предаде должноста на Роберт Алагьозовски, не дозволи камерите да го снимат настанот. Примопредавањето во Министерствата за правда, економија, здравство, за труд и социјална политика, за транспорт и врски, како и во Министерството за локална самоуправа, ќе се случи во текот на следните денови. Во синокешното обраќање во собранието непосредно пред да биде ставена точката за избор на новата влада на гласање, Груевски образложи дека немал антиалбански политики, додека Заев рече дека за време на владењето на ВМРО-ДПМН се појавила албанофобија. Новиот премиер вети реформи, а на новите функционери им порача дека за нив нема да има место во неговиот кабинет, доколку не работат во интерес на граѓаните. Груевски, кратко, ќе му честитате на господинот Заев. Кратко.
Прашањето дали ќе му честита Зоран Заев за новата функција на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски се чини многу непријатно и реши да ги избегне камерите. Се врати во канцеларијата на неговата партија, го зеде автомобилот и со помош на обезбедувањето ги избегна новинарите. Повеќе од половина од времето на собраницката говорница Груевски го искористи за да се пофали што сработил за време на неговиот мандат. Во втората половина ги оправдуваше политиките на неговата партија, велики дека биле антиалбански. Тој вети дека со помош на народот повторно ќе се врати на власт. Сепак од неговото обраќање се види дека му е јасно дека токму албанските партии го испратија во опозиција. Се што правевме, правевме за сите граѓани. Не ги делевме македонците и албанците. Турците, власите, србите, бошњаците, ромите и останатите. Тоа што некому му беше потребно да создаде негативна перцепција кај албанците за нас и лажно да не представи како националисти, како некои кои не ги почитуваат албанците или се пак против нив, е краткорочен успех. Лидерот на СДСМ пред да биде избран за премиер, свој одговор го искористи за да им одговори на сите пратеници кои во текот на расправата за изборот на новата влада ја коментираа нивната предложена програма. Подсети дека никој немал антиуставни барања, за разлика од Груевски кој се правдаше дека немал антиалбански политики. Заев вели дека во Македонија има албанофобија. Пред изборите и после изборите, сериозни лузни остана во ова наше општество. Имаше албанофобија во Македонија. Овие лузни овде ќе поминат. Лузните кои што останаа се длабоки. И сакам овде пред камерите да им изразам почит за присебноста на председателите на албанските политички партии. Оти може и поинако да реагират. Беа испровоцирани. Има аргументација за тоа. И тоа е ред да го поздравиме и признаеме вечер во овде. По обраќањето на двајцата лидери на двете најголеми политички партии во земјава следуваше гласањето. Груевски гласаше против, но парламентарното мнозинство даде зелено светло за новата влада. Славата продолжи пред седиштето на СДСМ, од местото каде што Заев даде ветување дека Груевски повеќе нема да биде премиер. Ги подсети новите функционери дека треба да му служат на народот. Апелирам до оние на повисоките функции, до оние веднаш после нив и до оние до најниските функции, да ми водите грижа за граѓаните, оти ќе има оставки и разрешување. Решен да спроведе реформи и албанскиот коалиционен партнер Али Ахмети. Целосна посветеност на програмата и реформите кои очекуваат земјата. Јас мислам дека оваа влада ќе постигне успех. На прво место голема посветеност од сите политички сили кои учествуваат во оваа партнерство и коалиција. Освен реформи, Заев даде гаранција дека неговите министри ќе работат чесно и во интерес на граѓаните. Во јавноста се посилни се шпекулациите дека по 15 години лидерство Никола Груевски ќе биде заменет од Никола Поповски на чело на ВМРО-ДПМНЕ. Поранешниот министер за надворешни работи сепак вели дека ваквите шпекулации имаат за цел да направат раздор во партијата. Но новиот премиер Зоран Заев во неговото обраќање до пратениците пред да биде изгласана новата влада, му порача на Поповски дека би бил добар лидер на ВМРО-ДПМНЕ. На првиот ден од примопредавањето на власта, една од централните теми во јавноста е тоа кој ќе биде лидер на новата опозиција. Дали Заев го најави Никола Поповски како председател на ВМРО-ДПМНЕ. Тој во вчерашниот завршен говор рече дека Поповски би бил достоен лидер на оваа партија. Никола Поповски вети дека ќе биде добра, конструктивна и критична опозиција. Ви благодарам за тоа. Така треба да биде опозицијата. Согласно дискусијата, би биле добар
лидер на опозицијата. По завршувањето на говорот, собраниската говорница Груевски се откажа од власта, но не и од челната позиција во неговата партија. Не планирам да се повлечам. Ние на последните избори победивме, освоивме најмногу гласови во Македонија. Јас имам долг кон сите наши подржувачи, граѓани кои што не подржаа, кои што гласаа за нас, да продолжиме да се бориме за една добра иднина на Македонија. Гласините кои кружат во јавноста дека тој ќе го замени Никола Груевски, Поповски ги нарече тенденциозни, со намера да направат раздор и да го нарушат единството во партијата. Мислам дека има многу комбинации и се упатуваат до многу лица. Главната цел на тоа е да се создаде некакво неединство во рамки на ВМРО-ДПМН. Никола Груевски е лидер на ВМРО-ДПМН веќе 15 години. По парламентарните избори во 2002 година, тој дојде на местото на тогашниот лидер Љупчо Ѓоргиевски. Јас сметам дека тоа е. Гледавте информативен магазин и ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.